Сѐ уште трае Саемот на книгата. На саемот имаше повеќе од 30 промоции на македонски автори, а дел од нив се млади кои сега влегуваат во светот на авторството. А нашата тема е како нашите млади ги доживуваат тие автори. Николај од местото на случувањето. Еве, ние сме дојдени на сајмот на книгата, мојот омилен сајм, а место каде што може сѐ да се најде. Но, ние сме тука дојдени да истражиме нешто подетално, да видиме која е застапеноста на македонските автори на самите штандови, а и да се распрашаме и од нашиот аудиториум, нашата публика, да видиме колку сака и дали читаат македонски книги. Па и да видиме што можеме да дознаеме. Се прошетавме низ целиот саем, малце се помачивме, но успеавме да најдеме дечки и девојки кои ни одговорија неколку прашања. Темата е подемот на македонски автори и интересот на младата публика за нив. Дали и колку читаат македонски автори и ако не читаат, каде лежи проблемот? Да. Па не, да. Да, читам. Да. Па читам. Не, не читам воопшто македонски автори. Не многу. Исто така во училиште читаме, најчесто македонски, не читаме од други. Па од македонските единствено класиците, затоа што не сметам дека се доволно познати. Не знам, некако почесто доаѓаме во контакт со странски писатели отколку со наши македонски. Не знам, најмногу заради тоа што младите најчесто читаат англиски и заради што сакаат да го подобрат својот речник и заради тоа што сметам дека се не поталентирани, но посоцијализирани, подобри дела пишуваат за разлика од нашите. Обожувам да читам македонска литература и од македонски автори, поради тоа што со тоа мојот речник се гради и исто така убаво ми е да видам, да се гордам со нашите автори колку убаво пишуваат. Сега поретко од порано, порано омилен македонски автор ми беше Горјан Петрески. Па повеќе читам книги на англиски, затоа што тие повеќе ми се допаѓаат. Поише ме интересираат странски автори, не сум дошол да ги гледам домашните. Читам поезија во последно време, посебно од млади автори, не од Скопје претежно, но за прозата не толку многу. Во последно време повеќе и повеќе македонски автори што се помлади издаваат нови книги. И тоа мислам дека е супер. Мислам дека не е доволно испромовирана, не дека не е доволно добра, туку едноставно дека немаме впечаток дека нешто навистина квалитетно се пишува, иако не се сомневам дека тоа е така. И баш би сакала нешто да погледнам на саемов, да видам дали има некои македонски автори да купам. Значи, младата публика е заинтересирана за подемот на македонските автори, но има висок критериум кој очекува да им биде исполнет, што е сосема топ. Во спротивно, доколку не им звучи привлечно и интересно, се префрлаат на странски автор, што е сосема легитимно. Продолжението од оваа сага е од другата страна. Колку се издаваат и дали издавачките куќи помагаат, а за тоа во утрешното издание на Информа.